И затоа денеска решив да ви ја откријам вистината за мене. А кога видеото утре собери 150 лајкови, ваѓам песна за мојот роден ден. Поздрав, ова видео добивате овој човек овде, ако сакате и вие да сте поздравени во следно видео, само долу во коментари пишете хештег Кикстеренки, тоа е тоа. Во денешно видео, луѓе, правам влог. Во денешно видео правам влог, многу сум најачи, Рики Кјути. Значи, тоа одамна немам правено влог и сега баш кога не може да се излеги надвор. Мислам, не може да се излеги надвор. Кога ќе биде помалку да се излеги надвор, баш се ситуацијава со ЦВ, тогаш на Кикстер му текви влог да снимам. Многу сум ретардиран, значи не знам што ми се дешава, влог 10 месеци немам правено веќе. Така да, луѓе, денес ве земам со мене некаде, не знам кај ќе одам. Иначе, луѓе, да ве известам на брзина што има ново, као Кикстер News нешто ќе правиме од сега. Кикстер News Bros. Што има ново, ново имат, Вик ја победи драмата со Сузана Гавазова, направи дистрек. Друго што има ново, задутре ја ваѓам песната со Есен што ја направивме во пола сат, во 30 минути песна што направивме. Ја ваѓам таа песна во недела, само не знам дали на овој канал или на друг канал. Ќе направам некое кратко спотче, спотче ќе направам некое кратко. И тоа е тоа. Сега ќе се позаебавам малце со Рики нешто, јас не знам што ќе правам. После тоа ќе ве земам со мене кај што ќе одам. Рики, љубави моја. А што правиш ти? Стој, стој. Значи многу се плашите од телефонот. Стој, значи стој. Значи стој. Те сфаќам дека се плашиш, ама смири се. Смири се, срце, јас сум. Што има ново, да изјавиш нешто за коронавирус? Не, славо. Океј. Видете сега колку ме сака тој. Дојди, мајмуне, ваму. Мајмун, дојди ваму. Дојди ваму, реков. Мајмун, сместа овде, овде, овде. Браво. Овде, овде, реков. Мајмун, овде. Мајмун, дојди овде. Мајмун. Абе, многу ме сака, не е расположен денес. Дојди овде, бе. Не, седи мирен, седи мирен, седи тука. Дојди овде, дојди сега овде. Мајмун. Ќе зборуваме за ова. Јас овде ти правам кариера, те правам славен, да видиш ти, видиш, оп. Као не ти е срам. Иначе, луѓе, во денешно видео ќе ви признам неколку тајни за мене. Така да, останете до крај на влогов и ја да ви признам нешто за мене. Баш ме интересира што има надвор, иначе да знам многу јаки папучи имам. Океј. Колку е убав светов. Јас ќе земам да повежбам малце, жеми се. Здраво. Јас сум дете за пример. Значи, учете од мене, треба вежбате секој ден. Значи, учете од мене, јас сум дете за пример. Луѓе, јас сега дефинитивно излегам од дома, три дена не сум моен да прошетам, сега ќе одам, не знам кај ќе одам, ќе видите. Еве, одам сега негде, немам појма кај одам. А, јак чопер. Боже мој. Ој. Значи, ме видовте, бев излезен, бежав, бев излезен со мајка ми, се прошетав малце и не успеав ништо да снимам. Не знаев што да снимам, не знаев, не знам, луѓе да ги снимам, не знам. Немаше нешто што би можел да снимам за да ви го прикажам вас денеска и за да биде интересно. И затоа денеска решив да ви ја откријам вистината за мене. Односно, колку години имам, кај живеам. Поради тоа што многу овде мисле дека ве лажам, сега ќе ви кажам, ова што ќе го кажам овде, ќе биде се точно, нема да биде ништо со заебанција. Ќе бидам сериозен сега. Јас сум Кристијан Танески, живеам во Охрид, и од Охрид сум. Имам 14 години, се запамтете, 14 години, немам 16, немам 18, 14 години имам. Ако изгледам ко поголем, 14 години имам. 14. Иначе утре ми е роден ден, денеска сме 24 април, утре на 25 ми е роден ден. Така да утре не знам што ќе снимам утре за роден денот мој. Пуштете музика од другата соба. Е, сега, пошто немам што да правам, ќе се губам овдака, по ова, ќе се возам сега со столов. Колку сум интересен, значи, ова е најдосадниот влог, најглупиот влог што некогаш го имам направено. Немам што да правам влогов, 3 минути ќе испадни влогов, што ќе испадни тој влогов, јас не сум нормален. Не, ама немам што да снимам денеска, буквално немам што да снимам. Не знам сега што би можел да направам, не знам, се мислам да одам со дедо да се позафркавам нешто. Е, ја и вистина, бе, ќе одам сега на дедо, ќе го прашам утре колку години полнам. Утре полнам 14 години, ќе одам сега да го прашам дали знаете. Пошто, знаете, стариве не памтет баш години тие работи. 13, 14, сеедно им е. Затоа ајде ме да го прашаме дедо. Ајде, тоа. Колку години полнам утре? Добро. Мамо, колку години полнам утре? 14. Дедо, колку години полнам утре? 14, бе, злато на И сите знаете. Фала, дедо. Да си ми жив и здрав. Знаеле сите, бе. Иначе одлучив, ако ова видео собери 150 лајкови до утре, значи до утре 150 лајкови. Ако ова видео до утре собери 150 лајкови, ваѓам песна за мојот роден ден. Значи утре кога ќе станам, ако видеото има 150 лајкови, ваѓам песна. Така да оставите лајк, оставите сабскрајб, тоа е тоа за видео, луѓе, извинете ако беше кратко, извинете ако беше досадно, не, изгубен сум, значи катастрофа. Два-три дена не снимав, немав изговор, извинете многу, не сум одговорен. Многу сум разочаран од самиот себе си поради тоа што почнав дејли и прекинав и фак, не сакам да зборувам. Три-четири дена видео немам ставено. Оставите лајк, оставите сабскрајб, да стигнеме стигнеме 150 лајкови до утре. Фолонете ме на Инстаграм, Кристијан Тани, фолонете ја срекната девојка. И ние се гледаме со следно видео многу наскоро. Роуст! Во мене имам револт, ова е седми блок, но не е заради тоа. Не викам не ми е криво и не е на мое ниво, плюс не се спуштам ниско, за неа не е битно, знае сум дете диво.